Iako visoki 90% od zemljodelcite učestvovat na povicite i oglasite za dodelovanje na državno zemljodelsko zemljište, stremejki se kon okrupnovanje na parcelite i na kulturite, sepak tije se ušte se soočuvat so brojni predizvici i problemi ni celi od toj proces. Nedovolna ta educiranost za elektronsko apliciranje, kompliciranost na samata postavka, nemanje to na neposredni konsultaciji i predobjavovanje to na oglasite, se samo del od problemite so koji se soočuvat zemljodelcite. Најголемиот проблем е што тешко можеме да дојдеме до тие тендери. Како? Тешко можеме да разбериме кога има, за која парцела има и најмногу што е најголемиот проблем, голема е процедурата и за да дојдеме до тие тендери и од друга страна за тие тендери да бидат под наш закуп. Треба многу документи. Во некои случаи незапознати ќе се објави по транспарентно, во некои не треба сам да то се објавува електронски, али земјоделците сите не користат интернет и нема ни време секој ден да секојдневно да следа што се случува на што се објавува и што треба да биде по транспарентно и во медиумите да биде за да може по широката јавност да дознае и да аплицира секој кој што е заинтересиран. Од друга страна, инспекцијски надзор на терен речи се и да нема, а истражувањата покажуваат дека дури 77% од земјоделците се сомневаат дека има злоупотреби како при доделувањето на земјиштето на локални моќници, така и при распределувањето на субвенциите, која најчесто одела по партиски клуч. Нашите апели се да има целосна ревизија на државното земјоделско земјиште, редовен инспекцијски надзор во однос на обработката и користењето на државното земјоделско земјиште и поголема јавност и транспарентност при самите постапки на доделување на државно земјоделско земјиште со навремено информирање на земјоделците. Досегашната постапка за распределба на државното земјиште земјоделците ја оценуваат со двојка, а додека од подрачните единици на ресорното министерство ја оценуваат многу повисоко.